Денеска имаме прекрасен есенски ден и едно многу интересно возило на тест. Шкода Скала е одговорот на чешката марка која учествува во групацијата Volkswagen на сегментот C. Односно, ова е чешкиот Голф. По големина таа однадвор изгледа компактно, но кога ќе се седне во внатрешноста се гледа вистинската вредност на Скала. Дизајнерски е направена да не може да го загрози никако кралот на сегментот С, неговото височество Голф. Но овој автомобил ветува многу. Задниот дел е скроен како спортбек. Гледајте ги само стоп светлата. Тие неодоливо ми асоцираат и ме подсетуваат на стоп светлата на Fiat Tipo. Но зад надписот Скала стои еден голем и просторен багажник кој има извонреден капацитет. Во него може да се сместат многу ситни дребули, но и големи предмети кои зазимаат повеќе од 500 литри простор. Оно што не ми се допаѓа е ова ефтино решение за спуштање на петата врата, која е има секаде во Шкода. Но атрибутите на овој автомобил треба да се бараат во внатрешноста, во кабината и во возните својства, а тога следува. Шкода Скала представува нов чекор во историјата на марката од Млада Болеслав. Таа ја потполнува гамата на чешкиот производител и сега на глобалниот пазар ги има сите атрибути да го зголеми производството. Шкода во последните 5 години бележи голем раст на продажбата токму поради проширувањето, но и потполнувањето на својата гама. Кога ќе влезете во внатрешноста на Скала, се чувствувате како во било кој производ на Шкода. Впрочем, унифицирањето на опременоста и збогатувањето на опременоста е една од агендите на целиот концерн Volkswagen. Па затоа, во малата Скала можете да најдете опременост, како безбедносна, така и удобствена, како и кај другите многу поголеми модели од концернот. Па видлив е дисплеот во боја на инфотеймент системот, исто така има и безбедносни остварувања како и поскапите браќа од концернот. Влезниот модел чини 16.000 евра, односно 15.800 евра моделот кој го возиме, а во него не можам да најдам никаква замерка за опременоста. Мене лично ме изненади трицилиндерскиот турбобензински мотор од 115 коњски сили. Тој е впарен со 6-степен менувач, но знае да се однесува како многу поголем и посилен мотор. Забрзувањата се сосема добри и морам да кажам неочекувани за автомобил со вака мал мотор. Јас со Шкода Скала поминав повеќе од 500 километри и забележав просечна потрошувачка од само 6 литри на изминати 100 километри, што е повеќе од задоволително, бидејќи ќе повторам, зборуваме за бензински мотор од 3 цилиндри.
Просторноста во внатрешноста е многу добра. Дури и на задната клупа само професионални манџи би нашле замерки за просторот кој го нуди задната клупа. Во се на се кажано, Шкода Скала е зрел производ. Производ кој на своите собственици ќе им овозможи удобно возење со динамички добри перформанси. Оној скептицизам што владее за трицилиндерските бензински мотори треба полека и да го надминеме, бидејќи овие мотори се производи кои се еквивалент на многу поголеми мотори, барем по перформансите, а што се однесува до економичноста, тие се многу поекономични од останатите мотори. Па затоа, за Скала можам да се изразам само позитивно. Има и недостатоци овој автомобил. Доколку обврнете внимание на пластичните површини на централната конзола, тие се погруби, но мека пластика е ставена секаде каде што допира погледот, барем на прв поглед. Со цена од 15.800 евра, Шкода Скала влегува во радарот на многу купувачи во Македонија. Со несебичната опременост, прецизната завршна обработка и аплицирањето на електронските безбедносни системи, како и модерните нисколитражни мотори кои имаат извонредна динамичност и економичност, Шкода се етаблира секој ден се повеќе на пазарот на многу сериските марки. Со добро позиционирана цена и добра ергономија во внатрешноста, Шкода Скала е автомобил кој ќе стане интересен за многу купувачи од Македонија. Таа нема никогаш да го загрази Volkswagen Golf, но дефинитивно припаѓа во друштвото на поголемиот, постариот и попопуларниот брат. Тоа беше се што подготвивме за ова издание на Автомагазин. Следната средба е за 7 дена. До гледање.